Болеста моја, Паркинсова болест, јас ја имам више 13 години. Многу е лош, затоа што е непредвидлива болест и не знаеш кога ќе те укочи. Ене го маркетот, ја не можам да се симнам. Од Црвениот крст сум многу задоволна. Лице кое си ја познава работата, знае, сега ти е висок, ќе зголемиш терапија. Ја Марина, кога ќе ми дојде, ми е као да ми дошол Господ. Без разлика од кој дел од градот ќе добиеме повик за било каква активност. Дали е тоа поддршка психолошка, дали треба да се однесе на вакцинација, дали треба да се закаже нешто, дали треба да се однесе на лекар, ако има редовни прегледи лекарски, секаде ние стигнуваме. Значи, кажувам до сите да знаат дека овој месец, не само неделата, пролонгиравме цел месец да биде тоа така. Значи, имаме парацетамол. Парацетамол имаме. Магнезиум. Магнезиум, добро. Бидејќи овие лица се вообичаено неподвижни или тешко подвижни, изнемоштени лица, едноставно им треба некој да им помогне во извршување на секојдневна работа. Добар ден. Како сте, госпоѓа Јана, добри ли сте? Благодарам. Благодарам. Мислам дека акцијата и проектот е за поздравување. Оти лицата од трето доба некако беа маргинализирани, разговорот многу значи. Хуманоста нивна. И тоа ми дава сила и да се борам јас. Ако нема такви луѓе, нема да се борам. Многу е благодарно чувството да работиш со стари лица. Возрасниот човек може да даде некој придонес со совет, со искуството свое. Кога како свое дете те чувствува и си заминеш дома, полн си со себе.